ove što glasa protiv, zašto glasa protiv Zaev? O ličnim pričini? A vidite se, SDSM je partija su visok demokratski kapacitet. Dozvoljeni se različni razmisluvanja. Vi ne sakate ni više šestotini delegati da riča za Zaev, da. Vo demokratska partija deka site isto razmисluваме, и сите истото треба да окажуваме. После изборите се направија првичните анализи за и предизборни период, и за денот на изборите. Меѓутоа, тоа е првичен, меѓутоа, поднатаму ние и подлабоко ќе направим анализа се она што се случуваше и надвор од партијата и внатре во партијата. Конгресот помина со широка дебата и со поддршка за актуелното раководство, меѓутоа и со дискутанти кои што сметаат дека ова раководство треба да си даја оставка. Меѓутоа, сепак, на крајот, гласовите покажуваат дека Зоран Заев, Радмила Шекеринска и останатите од централното раководство ја имаат апсолутната доверба на нашите членови. Тој пред конгресот рече оставка, не поднесувам, не очекувајте. Илиовски вели вашиот колега, пријател од спротивниот табор, исто како локал лидер на таа партија, вели како морален чин, треба си поднесат, дури Ковачевски во битува бидејќи ги губи изборите. Добро, Зоран Илиовски може да кажува за партијата ВМРО-ДПМНЕ и внатрепартиските делби и поделби. За СДСМ има... Стабилни и цврсти сте во Битола, да, за тебе стојат. Едногласни сме и состав сме дека и понатаму цврсто и единствено ќе продолжиме во битката за против оваа актуелната власт.